imam sreća da otkako otidam u penzija i kako jedan vozrasen, da ne rečem star akter, da vidam pokanet vo nekoliko projekti od novi i mladi ljudje, akteri i režiseri. Така да ние направивме неколку значајни представи во алтернатива, со никакви пари, но значајни се затоа што веќе остваривме неколку гостувања, нашите настапи беа одбележани и еве утре тргаме на наша последна турнеја во Белград и во Русија. Така да јас уживам во тоа друштво, они ме чуваат, ме негуваат. Јас им го пружам се она што сум го собрал како искуство, како актерски ентузијазам, бидејќи се уште го чувствувам како во првите денови, дури и студентските денови, сакам да работам, особено со младите, и им ја возвраќам љубовта која ја чувствувам од нивна страна. Еден од тие виновници е тука покај нас, јас имам чест да ја представам Мија Николич. Во моментов, освен тоа што се подготвуваме да отпатуваме уште утре на нашата следна турнеја со представата Разговори во четири очи, која што е независен проект во продукција на Скопје филм студио, а во копродукција со мојата матична куќа Македонскиот народен театар. Утре заминуваме на три гостувања, односно на две гостувања и еден фестивал. Двете гостувања ни се во Белград, а фестивалот ќе се одржи во Челябинск, во Русија, каде што сме поканети со оваа представа, откако веќе имавме три меѓународни гостувања во претходната година. Представата се игра веќе година и пол, нашата 20-та изведба ќе се случи токму во Русија и се гордееме и се радуваме што ете од еден независен проект успеавме да направиме значајна театарска представа, која е значајна и за публиката во Македонија, како и за меѓународната театарска сцена. Се разбира, главни виновници за тоа се актерите, односно прекрасната актерска екипа која се состои од помлади и повозрасни актери, помеѓу кои спаѓаат Петра Арсовски, Катина Иванова, Дарија Ризова, Бабе Веселинов, Амбер Снапчиши Јовановска, младиот актер Дамјан Цветановски, како и Нина Деа. И заедно со нив всушност успеавме да направиме нешто што со кое што сите се гордееме. Што се однесува до моите идни планови во однос на нови театарски представи, можам да кажам дека во моментот го работам моето истражување на докторски студии со студентите по актерска игра во класата на професор Зоја Бузалковска. Истражувањето се одвива на факултетот за драмски уметности и се обидуваме да направиме една представа базирана на драмата Белградска трилогија на српската авторка Билјана Србљановиќ.